Добар ден, ученици! Добро дојдовте на часот по математика за трето одделение. Јас сум Сања Андевска, одделенски наставник во Обштинското основно училиште Јоаким Крчевски од Скопје. Наставната содржина за овој час е равенства со множење. Што треба да научиш од овој час? Да ја знаеш таблицата за множење со 2, 3, 5 и 10. Да го разбереш и применуваш комутативното својство на множењето. Да го користиш знакот еднакво за да прикажеш еднаквост. Да решаваш едноставни текстуални задачи. Ова е Маја. Маја многу ги сака јагодките. Таа секој ден собира свежи јагодки од градината. Маја во 5 чинии ставила по 2 јагодки. Колку вкупно јагоди има во 5 чинии? Да ѝ помогнеме на Маја да ја реши задачата. Како може да ја решиме оваа задача? Можеме да ја решиме со бројање по 2. 2, 4, 6, 8, 10. Исто така можеме да ја решиме со собирање на еднакви собироци. 2 плюс 2 плюс 2 плюс 2 плюс 2 е еднакво на 10. Но можеме да ја решиме и со помош на множење. 5 помножено со 2 е еднакво на 10. Одговорот на прашањето е во 5 чинии има 10 јагоди. Забележавме дека оваа задача можеме да ја решиме на различни начини, со броење, со собирање и со множење. Ние повеќе ќе се задржиме на операцијата множење. Да повториме, множењето представува скратено собирање на еднакви собироци. Запишуваме. 2 плюс 2 плюс 2 плюс 2 плюс 2 е еднакво на 10. Овде ја употребивме математичката операција собирање. Но истото може да го представиме и со множење. Па затоа ќе запишеме. 5 помножено со 2 е еднакво на 10. Или 5 групи од по 2 е еднакво на 10. Да се подсетиме што означуваше бројот 5 кај множењето. Тоа е множител. Бројот 2 представува исто множител. И бројот 10 представува производ. Што ќе се случи кога множителите ќе си ги заменат местата? Како пример ќе ги земеме множителите 2 и 3. Да пресметаме колку е 2 по 3 и 3 по 2. Тоа ќе го направиме со помош на илустрацијата. Имаме две групи од по 3 колачиња. Ќе запишеме 2 помножено со 3 е еднакво на 6. На втората илустрација забележуваме 3 групи од по 2 колачиња. Ќе запишеме 3 помножено со 2 е еднакво на 6. Што можеме да воочиме? Можеме да воочиме дека производот, т.е. во овој случај бројот 6 ни е производот, не се променил. Ако множителите си ги заменат местата, производот не се менува. 2 по 3 е еднакво на 6. 3 по 2 е еднакво на 6. Значи, 2 помножено со 3 е еднакво на 3 помножено со 2. Ова се нарекува комутативно својство кај множењето. Зошто е потребно ова да го знаеме? За да можеме да решиме равенства со множење. Два изрази, сврзани со знакот еднакво, образуваат равенство. Еве еден пример за равенство. 5 помножено со 3 е еднакво на 3 помножено со 5. Забележуваме дека изразите 5 по 3 и 3 по 5 се сврзани со знакот еднакво. Тоа значи дека производот од левата страна е еднаков на производот од десната страна.
15 е еднакво на 15. Стопирайте го видеото и обидите се да ги решите следните равенства. Проверете дали точно сте ги решили задачите. Првото равенство е 7 помножено со 5 е еднакво на 5 помножено со 7. 35 е еднакво на 35. Второто равенство. 5 помножено со 2 е еднакво на 2 помножено со 5. 10 е еднакво на 10. 4 помножено со 3 е еднакво на 3 помножено со 4. 12 е еднакво на 12. И да го видиме последното равенство. 5 помножено со 4 е еднакво на 4 помножено со 5. 20 е еднакво на 20. Наредната задача, која што треба да ја решиме, е една текстуална задача. Во една овошна градина има засадено во 2 реда по 4 јаболкници и во 4 реда по 2 праски. Пресметај колку јаболкници, а колку дрвца со праски има засадено. Најпрвин ќе го пресметаме бројот на јаболкници. Ќе множиме 2 реда по 4 јаболкници е еднакво на 8. Значи бројот на јаболкници е 8. Сега да го пресметаме бројот на праски. 4 реда по 2 праски, запишуваме 4 по 2 е еднакво на 8. Што можеме да заклучиме? Дека бројот на јаболкници и бројот на праски е еднакво. 2 по 4 е еднакво на 4 по 2. Значи бројот на јаболкници и бројот на праски е еднаков. За домашна задача имате да ги дополните дадените равенства и да ја повторите таблицата за множење со 2, 3, 5 и 10. Ви благодарам на вниманието.